Од 22 часот до 5 часот изутрина, констатирано е дека 18 лица не ја почитувале забраната за движење. Во текот на изминатото денонотие, пак на територијата на целата држава, за мерката за носење лична заштита на лице, регистрирани се 631 прекршок. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да се почитуваат превентивните мерки и протоколи донесени од владата, се со единствена цел за брзо и ефикасно справување со COVID-19.